Новиот учебник по предметот криминологија за студентите од Правниот факултет при Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола, „Криминологија“, од авторите професор доктор Пере Аслимовски, доцент доктор Ангелина Станојовска, синоќа беше промовиран пред битолската јавност. Целта на учебникот всушност е да даде придонес кон криминолошката мисла во Република Македонија, бидејќи, за жал, иако сме земја која што долго време, значи, се обидува да вложи во науката, сѐ уште криминолошката наука, односно мисла повеќе на македонски јазик, сѐ уште немаме толку многу колку што треба и колку што заслужува како наука. Досега на студентите им беа на располагање само два учебници по криминологија од професор Зоран Сулејманов и професор Љупчо Арнаудовски, кој е рецензент на најновото издание. Криминалитетот велиме дека е многу сложен феномен, како во поглед на неговото поимање, така и во поглед на активностите за негово попречување и сузбивање, особено во почетокот на 21-виот век, во тие процеси на глобализација, со сета своја динамичност, наметна такви облици на криминалитет со својот обем, со својата динамика, со последици за кои што или малку знаеме или воопшто не сме знаеле, и тоа претпоставува нужни темелни промени во организирањето на безбедносните системи. Како издавач на книгата „Криминологија“ се јавува Правниот факултет и Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола.